Пресред на локалните избори закажани за 19 октомври, јавниот увид во избирачкиот список започнува на 23 август и ќе трае до 11 септември на полноќ. Во тој период, граѓаните може писмено или електронски да достават барања за запишување, дополнување или бришење на податоци, при што потребно е да приложат и соодветни докази. Државната изборна комисија е должна да одговори на барањата во рок од 24 часа, а граѓаните може да поднесат тужба до управниот суд во случај на одбивање. Политичките партии имаат рок до 11 септември да поднесат барање за добивање на избирачкиот список, кој ќе им биде доставен најдоцна до 14 септември. Тие имаат рок до 19 септември да поднесат барања за промени во податоците. Министерството за внатрешни работи до 12 септември ќе ја достави листата на граѓани кои аплицирале за нови лични документи и оние кои ќе наполнат 18 години до изборите, а тие ќе бидат внесени по службена должност. Државната изборна комисија е должна да го заклучи избирачкиот список најдоцна до 26 септември, а изводите од списокот на кој ќе се гласа ќе бидат потпишани најдоцна до 3 октомври, односно 15 дена пред денот на изборите. Регионалниот пат Македонски Брод, Скопје и натаму останува затворен за сообраќај поради пожар во Националниот парк Јасен, информира Автомотосојузот на Македонија. Сообраќајот на останатите државни патишта се одвива непречено, по претежно суви коловози, со зголемен интензитет надвор од градските средини. Поради летната сезона и одморите, се бележи зголемена фреквенција на возила на граничните премини. На граничниот премин Табановце чекањето за влез е околу 30 минути, додека на Богородица за излез се чека околу 20 минути. На другите премини нема подолги задржувања. Автомотосојузот на Македонија апелира до возачите на внимателно управување со возилата, прилагодување на брзината и почитување на сигнализацијата, особено на делниците низ котлини, долини и клисури, каде постои ризик од одрони, меѓу кои Катланово, Велес, Маврово, Дебар, Струга, Виница, Берово и Кочани, Делчево. Американскиот претседател Доналд Трамп телефонски разговарал со унгарскиот премиер Виктор Орбан, барајќи од него да го укине ветото за членство на Украина во Европската унија, јави Блумберг. Повикот следел посредбата во Белата куќа со европските лидери и украинскиот претседател Зеленски, на која Трамп бил замолен да ја искористи својата блискост со Орбан за да помогне во отворањето на европскиот пат на Украина. Унгарија изразила подготвеност да биде домаќин на самит со учество на Зеленски и рускиот претседател Путин. Трамп ја поддржал иницијативата, со можност за трилатерална средба меѓу тројцата лидери. Според Политико, како потенцијална локација се разгледува Будимпешта. Средбата се уште не е официјално потврдена. Истовремено, Трамп и Путин имале телефонски разговор во траење од 40 минути, без учество на Зеленски или европските представници. Средбата во Вашингтон доаѓа по тајната средба на Трамп, државниот секретар Марко Рубио и специјалниот пратеник Стив Витков со Путин во Алјаска. Рубио ја предводи новата комисија на САД, ЕУ, Украина и НАТО за безбедносни гаранции за Киев. Трамп најави и можна воздушна поддршка за Украина. Планетата повеќе не се движи кон трета светска војна, изјави американскиот претседател Доналд Трамп во интервју за Марк Левин, оценувајќи дека за време на администрацијата на Џозеф Бајден, состојбата со Украина се влошила. Тој смета дека ситуацијата сега е под контрола и дека светот може да здивне. Тоа е добра вест. Повеќе не мора да се грижите за тоа, рече Трамп. По одделните средби со рускиот претседател Владимир Путин и украинскиот лидер Володимир Зеленски, Трамп изрази подготвеност да ги остави двајцата претседатели сами да се обидат да најдат решение. Сакам да видам што ќе се случи ако се сретнат без мене, изјави тој. Сепак, најави дека ако е потребно, ќе се вклучи во преговорите. Имаат многу тежок, многу лош однос. Ако не оди добро, ќе се вратам и ќе го завршам тоа, додаде Трамп, нагласувајќи дека останува ангажиран во напорите за завршување на 3,5 годишниот конфликт меѓу Русија и Украина. Американската влада планира да ја бојадиса целата ограда на јужната граница со Мексико во црна боја, за да ја направи премногу жешка за качување, изјави секретарката за внатрешна безбедност Кристи Ноем, пренесе ДП. Мерката е дел од зајакнатиот безбедносен пакет насочен кон спречување на нелегални преминувања. Оградата, составена од метални столбови што се протегаат и под земја, е веќе речиси невозможна за прескокнување, изјави Ноем. Бојадисувањето во црно, според неа, е предложено лично од претседателот Доналд Трамп, кој смета дека тоа дополнително ќе ја зголеми ефикасноста на бариерата во жешки климатски услови. Трамп уште во 2016 година вети целосен џит од 3200 км долж јужната граница.
Дел од оградата беше изграден за време на неговиот прв мандат, а сегашната администрација се обврза да го доврши проектот во следните години. Променливо облачно време со сончеви периоди. Наместа со појава на нестабилна облачност, со пороен дожд и грмежи. Ќе дува слаб до умерен ветер од северен правец, соопшти управата за хидрометеоролошки работи. Минималната температура ќе биде во интервал од 12 до 19, а максималната од 26 до 32 степени Целзиусови. Во Скопје променливо облачно време со сончеви периоди. Ќе дува слаб до умерен северен ветер. Минималната температура ќе се спушти до 18, а максималната ќе достигне до 32 степени. Според прогнозите на управата за хидрометеоролошки работи, од среда до петок се очекува стабилно време со пораст на дневните температури. Во деновите од викендот повторно ќе има услови за повремени локални врнежи од дожд и ретки грмежи, а дневните температури ќе бидат во опаѓање.